Жителите на селото Мокрен и Костурско, кој како дете протерано од своето огниште за време на така наречената граѓанска војна во Грција, Никола Шомов, а исто така и Катина Гочева од село Нерет, Леринско, исто така протерано дете бегалче, како што го нарекуваат, е ќерката Фана Шомова, родена во 1955 година во Ташкент, поранешен Советски сојуз, а сега Узбекистан, како и нејзиниот брат Ване, кои во 1958 година се иселуваат за да живеат во Република Македонија во градот Струмица. Осмолетката ја завршува во Струмица, за да потоа со нејзиниот редок специфичен вокал се оддаде на музиката. Фана Шомова уште од мали носек, кога како дете во основно училиште во хорови, но соло пеење и настапи во градот Струмица, ја откри нејзината учителка Марија Чанева, која беше и причината да ја форстира Шомова за да ја запознае домашната публика. Така да, со емисијата тогаш на Радио Скопје и караванот на музиката низ градовите во Република Македонија, Фана Шомова беше избрана како најдобар вокал во Република Македонија, представувајќи се со нејзината прва песна "Чуј бледи докторе", која што туку и ја слушнавте. Како што рековме, Фана Шомова не застанува тука. Таа оди во Скопје да учи за дактилографка. Меѓутоа, нејзината обсесија беше музиката. Нејзиниот квалитетен сопрано глас ја наградува, зашто на нејзината 21 годишна возраст таа се вработува во македонската опера и балет. Овој редок талент со нејзиното златно грло или поточно нејзиниот златен глас ја носи речиси низ целиот свет. 4 пати во Австралија, 3 пати во Канада, каде и останува да живее тука. Потоа низ многу градови во Европа, се разбира и многу градови на Соединетите Американски држави, а да не зборуваме низ многу градови на поранешна Југославија, а еден од нив е и градот Сараево во Босна и Херцеговина, каде учествуваше со нејзината македонска песна на Зимската олимпијада во 1984 година. Редно е да се спомне и фестивалот во Камбера, Австралија, каде со нејзината авторска песна посветена на нејзината мајка, како и на сите мајки во светот, и добива награда. Pesmo moja, možeš li duša da mi otvoriš, rani da mi izlečiš, mene devojka od dejinsko. Rastenavo varversko, pod sonce doma makedonsko. Pej pesno izviraj,
можеме да не кажеме дека Фана Шомова во македонската радиотелевизија има над стотици нејзини снимки. Најголемиот дел од тие песни се песни од егејскиот дел на Македонија. Исто така и со настапи на многу македонски телевизии, а најмногу на македонската национална телевизија, потоа на многу фестивали каде би го ставила на преден план и фолк фестивалот во Ландово. Шомова, како што вели, не може а да не се заблагодари на собствениците од ресторантот Македонско село Владе Марковски од село Љубојно, односно до фамилијата и до фамилијата на Васил Диневски од село Долно Дупени, кои ја подадоа раката на овој извонреден солист која негува македонската народна песна, за да пак среќата и се насмевне, среќнувајќи го во Торонто сопатникот во животот, охриѓанецот Борис Лозановски Бочка. Фана Шомова е и мајка на единствената нејзина ќерка Анета, а баба на внукот Владко. Со полно право ќе речам дека Шомова е една од, би рекла, македонските народни песни кои ги пее ретка интерпретаторка. Но
Во Торонто таа има исто така настапувано со својата песна на многу концерти, банкети и слично, а исто така и на Гоцевиот фест во Торонто. Последните 10 години Фана Шомова се посвети на нејзиниот сопруг Борче, грижата и негата кон него, што ретко кој би можел да истрпи толку многу години. Но нејзината вистинска љубов кон него е резултат што Фана Шомова Лозан не размислува за нејзиниот замор или ненаспаност. Може би сето тоа е резултат на нејзините покојни родители Никола и Катина Шомови, кои на таков начин ја воспитале, на таков начин ја одгоиле. Сигурно е дека има и други Фани Шомови со таков или сличен глас, кои и ќе се појават на музичката сцена, но затоа пак Фана Шомова ќе остане забележана за секогаш со нејзиниот извонреден глас и песна, за да и идните поколенија зборуваат, а исто така и ги препеваат нејзините песни. Фана Шомова со својот сопруг Борче Лозан сака на сите своји роднини, пријатели и на целиот македонски народ да ги честита празниците великденски, престојните празници што доаѓаат, се разбира за да бидат и уште многу години во радост и веселба.